Мрежата на лагови денес во Битола ја одржа својата втора тркалезна маса, на која што всушност се дискутираше за препораките, предлог мерките и препораките кои што дополнително ќе бидат испратени до општина Битола. Главна цел на оваа втора тркалезна маса беше да се зајакне соработката и комуникацијата меѓу јавниот и граѓанскиот сектор, со тоа што граѓанскиот сектор се вклучи целосно, граѓанскиот сектор од полето на заштита на животна средина кој што работат во општина Битола се вклучи целосно во давањето на мерки и препораки за заштита на животна средина и подобрување на условите на животната средина во општина Битола. Ова е прва мрежа која што воопшто е формирана во општина Битола од организации, граѓански организации кои што работат на заштита за животна средина и оваа прва мрежа понатаму ќе представува основа за сите мерки, предлози и препораки кои што ќе бидат доставени до општината. Оваа активност е во рамките на проектот Заедно за заштита на животна средина, која што ја спроведува мрежата на лагови, а која што се однесува конкретно само на општина Битола. Денес беа присутни претставници на граѓанските организации од различните организации кои што се всушност дел од мрежата, кои што го дадоа целосно својот придонес во предлог мерките и препораките за заштита на животната средина и подобрување на условите на заштитата на животна средина во општина Битола. Документот кој што ќе биде испратен дополнително до општина, всушност се однесува на неколку главни области, тоа заштита на воздух, вода, почва, прилагодување и усогласување кон климатски промени, како и едукација и зголемување на јавната свест за заштитата на животната средина.